Наместо за настани од областа на литературата и културата, несовесни амфитеатарот на Штипската библиотека Гоце Делчев го користат за дивеење. Викендов група млади луѓе направиле огромна штета на инвентарот кој беше поставен пред околу 3 години. Тоа е многу голема штета направено на столчињата во амфитеатарот и се оштетени многу столчиња, тоа е расфрлано на сите страни. Мала група која доаѓала тука, дали е се рекреирала на тој начин или се уживале во убавините на библиотеката, тоа не знаеме, ќе оставиме на надлежните, а имаме направено голема штета, искршени се столчињата што ни се донација. Капацитетот на амфитеатарот е 275 седишта, а речиси половината од нив во моментов се уништени. Дали и кога истите ќе бидат обновени? Тоа е голема инвестиција, што библиотеката нема толку пари за да ги обновиме, а ќе видиме понатаму како ќе биде, ќе тражиме решение, затоа што го користиме амфитеатарот за настани кои се случуваат во летниот период и ни е потребен. Инаку, ова не е прв пат да се уништат столчињата или цвеќиња поставени на овој простор, но прв пат е причинета толку голема материјална штета. Кој е одговорен за истата, веројатно ќе се знае многу бргу, зашто целиот простор е покриен со видеонадзор.